I благодарам на Катерина Ковозлова, Артан Садико, но исто така Институтот за обштествени и хуманистички науки за помошта, Ивана Милош Вишевич и издавачката куќа Југославија, но исто така и Француската амбасада, Институтот, но исто така и преведувачите, затоа што знам дека секогаш е вистинска возбуда да бидам преведуван. И на вистина мојата конференција насловив Време на нација и политика за да почнам, ќе кажам само неколку идеи кои што ќе го подкрепат ова мислење, бидејќи се однесува на целокупната работа која што ја се спрови до веќе 40 години за теми, но и области кои се навистина оделечени една од друга, затоа што зборував за работничката еманципација или пак за режимите за идентификација на уметноста или принципот на демократијата, различни предпоставки историски, но исто така и различни форми на консензуси кои што ги дава доминантните апарати. Сето она што ме доведува на размислување се на вистина практиките, но и знаењата кои што ни дават една заедничка картографија на светот, но исто така видливост и невидливост во кој е структуриран светот, но исто така и теми во кои што се јавува и отфрлање, но исто така и соживот, односно настани и поврзани врски помеѓу настани, но исто така и на возможни и невозможни нешта кои што се идентификуваат во однос на овие елементи. На вистина сакав да ја споделам таа чувствителност на односот на системите за размислување кој што од една страна дефинира заеднички свет, а од друга страна оние кои што го сочинуваат тој свет. Временските категории играат суштинска улога, на вистина дефинирајќи пред и потоа, но исто така и утврдуваат посебен начин на заеднички свет кој што ние го забележуваме и местото што едните и другите ги имаме во тој свет. На вистина раскажувањето нарацијата на времето дефинира две работи. Од една страна се дефинира рамката на искуството, но исто така раскажува за она што е сега присутно и присутноста која што се поврзува со минатото и воопшто не е поврзана со сегашност, со иднината, но исто така дефинира и начин на постоење во сегашноста, односно начин на кој што се учествува во еден вид на согласност или несогласност, на мок, на вистина или на грешка која што е поврзана со неговото постоење. Нарацијата на времето во исто време значи и она што времето го прави возможно и начинот на кој што жителите на тоа време имаат или немаат капацитет да ги утврдат сите можности кои им се дадени. Ова артикулација е една фикција. И што значи фикција? Фикцијата не значи дека станува збор за имагинарен свет, туку станува збор за конструкција на сето она што се случува во еден свет и кои што се тесно поврзани во еден заеднички свет, но исто така и настани кои што можат да се случуваат во постојано поврзано на нештата. А тоа значи дека политиката и знаењата на вистина се врзоснова на една фикција која што се нарекува имагинација. И нарацијата на времето е во сршта на таа нарација во која што на вистина стануваат нештата разбирливи и прифатливи. Нарацијата на времето е исто така и потврда за правдата на времето. Правдата на времето е нешто што не воведува до мислата на Анаксимандер, кога, например, се плаќа неправдата во однос на временската врамка. Оваа реченица е многу позната во однос на коментарот на Хајдегер, но станува збор за начин кој што е сосема поразличен во однос на правдата и временската нарација во текот на моето преведување денес. Ми се чини дека ова фиктивна нарација во текот на времето се соочува со анализа во однос на нашето присуство последните 20 години. Тоа значи дека распадот на Советскиот сојуз ни даде посебна визија на времето во кое што денес живееме. Велевме дека со тој распад не се случи само распад на државен и економски систем, туку исто така и се привршуваше цела една историја во текот на годините, историја која што стана скриена вистина во текот на времето со која што се идентификуваше на вистина еден неправеден свет.
Тоа значи како времето да беше навистина разголено од таа фикција, но исто така и од сите ветувања кои што му беа дадени. Се разбира дека имаше два спротивставени начини да се разбере тој вообичаен пат. За една стануваше збор за мудроста, за времето, а тоа е свойствено за утопистите. Она што се случува во моментот, каде што има навистина блиски последици, каде што воопшто не е возможно да се открие просперитетот, но исто така и идните постапки во наредните месеци, од друга страна, се идентификува да е редовен тек на времето со една постисторија која што се отликува со нихилистите во едно верување кое што е единствено за сите нив. Но во секој случај да се наметниме со тесна поврзаност со сегашноста и големите очекувања и илузии од историското време кое што ни ги наметнува иднината. Жан-Франсуа Лиотар, филозоф, тоа го наговестува во своето раскажување, односно крајот на големите раскажувања. Станува збор за радикална промена на бесконечноста која што ќе биде доведена во прашање. Од друга страна, земјите, кои што беа ослободени од комунистичката иднина, на брзина се најдоа зафатени во конфликти на национални нарации, обновени генеалогии и понатаму конфликти на етничности и религии. Од друга страна, се појави фактот дека слободниот пазар, кој што триумфираше, имаше своји барања, односно бараше жртви од оние наследени привилегии од минатото и егоизмите на денешните интереси. Значи, оно што се појави е едноставна опозиција на солидните реалности на сегашноста во однос на илузиите од историјата, кои што всушност се однесува на една разлика во рамките на една единствена сегашност. За да ја разбереме логиката на овие пресврти, треба да го разбереме, односно да ја разбереме логиката која што е по-комплексна и која што ги содржеше славните големи нарации. За тоа треба да се навратиме многу назад во времето, се до еден канонски текст, определен во Западот, кој што ја определи рационалноста на времето. Ке зборувам за поетиката на Аристотел, односно врската меѓу настаните, една структура на рационалност која што е каузално поврзана. Бидејќи не станува збор да се раскажуваат настани онака како што се случувале, туку да се раскажат онака како што можеле да се случат, односно поаѓајќи обидните можности. Поетот создава една каузална шема на поврзаност, артикулирана според два големи односи. Однос меѓу среќата и несреќата и однос меѓу незнаењето и знаењето. Тоа исто така создава еден однос меѓу една историја на правда и еден модел на разбирливост. Значи, за да го спомнам уште еднаш Анаксимандар, може да се каже дека трагедијата дефинира еден ред на нештата според кои што битијата доаѓаат до знаењето, бидувајќи судени за нивната неправда која што произлегува од незнаењето. Но би требало да дадеме две забелешки во однос на рационалноста на овој ред на нештата. Конструкцијата на поврзаност според која што настаните се можни според Аристотел, се случуваат според необходноста и веројатноста. Необходноста и поетската веројатност се еквивалентни како форми на рационализација на времето. И двете исто така се спротивставуваат на една лоша форма на времето. Времето на едноставната последователност на нештата кои што доаѓаат едно по друго без каузална врска. Токму тука Аристотел зборува за супериорноста на поезијата во однос на историјата. Поезијата вели како нештата можеле да се случат, а историјата само кажува како се случиле емпириски. Но овде треба да се додаде нешто на што Аристотел не морал да го каже во поетиката. Постои разлика меѓу две
форми на проживено време, односно две форми на категории на луѓе. Има луѓе кои што во сегашноста се ситуираат, кои што се ситуираат во рамките на настани кои што можат да се случат, кои што ги нарекуваме активни. А од друга страна има луѓе кои што живеат во сегашноста на нештата кои што едноставно се случуваат едно по друго, значи во едно репетитивно и ограничено време. Накратко, луѓе се кои што ги нарекуваме пасивни. Каузалната рационалност на временската поврзаност, која што обезбедува премин од среќата до несреќата, од незнањето до знаењето, се артикулира во форма на распределба на на времињата, која што всушност представува на распределба на формите на живот. Значи, таа ги остава настрана масата на сите оние кои што живеат во времето во рамките на една чиста последователност. На тој начин се комплетира правдата на времето или оправданоста. Постои поетска правда во процесот, но исто така таа правда прави луѓето кои што се активни да поминат од среќата до несреќата или од незнаењето до знаењето. Но постои една друга правда која што е предмет на републиката на Платон, која во почетокот на оваа нарација тој вели дека тоа е еден предуслов да останеме во рамките на она што времето го бара од нас. Токму таква е распределбата на времињата која што треба да имаме предвид ако сакаме да разбереме што се одвива во овие форми на рационалност кои што ги нарекуваме големи нарации. Од една страна, големите модерни нарации ја прифатија логиката на на рационалноста на фикцијата и прецизно се аплицира на оваа историска последователност што Аристотел ја спротивставуваше на поетската рационалност. Од една страна, тие ја зедоа позицијата на времињата, односно направија еден свет кој што подлежеше на законите на рационалната последователност. Токму во овој свет, во ова реалност, во продукцијата на материјалниот живот, што марксизмот ја смести во матрицата на каузалноста, а од друга страна се предлагаше една нова врска на познавањето и на правдата. Според тоа, трагичните херои не доаѓа до знаење, освен преку нивната несреќа, која што ја доживеале поради неправдата. Новото знаење од времето, кое што произлегува од една нова правда. По тој начин, историјата со марксизмот стануваше еден пример, една фикција за преминот од несреќата кон среќата која што се заснова на преминот од незнаењето кон знаењето. Историската еволуција произведе една наука на еволуцијата која што има возможи на историските луѓе, односно луѓето во историјата, да играат една активна улога во трансформацијата на неопходноста во можност. Но спротивставоеността на овие времења ќе продолжи во новата рационалност на историјата. Ова историско движење исто така произведуваше и разлики за доцнување кои што во рамките на социјалните слоеви та исто така репродуцираше во секојдневната пракса начини на мислење, каде што имаше дури двојно незнаење, односно едно време на повторување кое што неограничено го кочеше остварувањето на суштинската правда. Од една страна имавме илузијата на оние кои што не го познава неопходниот карактер на ова доцнење и сака да се проектираат премногу далеки во војнината. Значи, тие сака да се проектираат во рамките на два света истовремено. Истиот историски процес беше доживеан на два различни начини. Од една страна, едните живеа во времето на знаење, оние на каузалната поврзаност, а другите, кои што беа побројни, живеа во времето на незнаењето, она на последователноста во сите нејзини форми. Значи, тие се поврзува со минатото, кое што веќе поминало, или со илузорната антиципација на една иднина која што се уште не може.
Значи тоа е она вера која што спомнуваме, верба во една иднина која што е, ја носи еволуцијата на времето. Тоа е одвојување која што се заснова на логиката на опозицијата меѓу последователните нешта од една страна и оние кои што се поврзани рационално. Науката за неопходността, значи беше од секогаш наука за прекин на возможното и доминација на науката за репродукција која што е неопходна за ова задоцнување. Од ова една точка сосема е нејасно дека ова епоха на големата нарација се посветува само на единствената димензија на сегашноста. Таа едноставно го распредели односот помеѓу можноста, возможноста и невозможноста. Но исто така го затвори возможноста во единствена алтернатива на репродукција, на постоечката неопходност или на катастрофа, на една хуманост која што води кон автодеструкција. Неопходноста стана неопходност на единствениот закон на возможното, односно помалку лошото, како единствена алтернатива на еминентното зло. И за да вистина се обезбеди таа единствена возможност, науката на вистина се обиде да го игнорира постојањето во однос на временските текови. Капиталистичкиот и државниот поредок, кој што објавја истек на големата марксистичка нарација, ја зема својата цена. Односно, веднаш се појави дека сегашната присутност која што е наметната од нашите влади, од нашите идеолози во однос на историјата има свој барања на долгорочен план. Ова сегашно време се е ослободено од нереалните ветувања во историјата и револуцијата, кои што може да ги одржат своите ветувања само ако се делат поширок историски процес кој што се нарекува глобализација. Не станува спор само за емпириско истражување во однос на пазарите, но на вистина за длабока работа за во која што учествуваат индивидуите со рационално време на протагонизмот, но исто така и капиталистичка дистрибуција на богатството, време, односно работа која што ќе ги елиминира на вистина сите пречки во текот на спроведувањето на работа, како што е на пример гаранцијата на правото на работа, но исто така и преразпределба на богатството во однос на солидарноста. А ова распоредување на времето им дава на државите да изградат на нова фикција во однос на историската неопходност. Тоа се илузиите кои што постојат, а беше така изградена и Европа од Мастрихт во однос на овие реформи. Не станува збор за реформи, туку за реформа како рационално време на неопходноста против задоцнетото време на луѓето кои што на вистина држат до привилегиите од минатото и кои што на вистина не се способни да гледат подалеку. Доминантната логика си ја зема својата цена во однос на марксистичкото сценарио. Во 19. век Маркс и Енгелс ги прегоруваа на вистина за нечиите и малите буржуи, кои што приврзани со одредени социјални форми го спречува секој развој во капитализмот. На крајот на 20. век повторно се појави истото сценарио. Односно, она што го окучеше просперитетот беше собирањето на сите работници за одбрана на нивните права и социјалната солидарност. За да се бориме против тој греф, успеавме да ги трансформираме работниците во борители на своите права, кои што сака да ги одбранат своите права на краткорочен план и тоа по цена на едината на своите деца. Врз таа база, во мојата земја, живе цел еден дел на интелигенцијата од левицата, кои што сакаат на марксистичкото движење да и го обезбедат триумфот на реформата. Чувството историско секогаш било овде, кој што се обидува да расчисти соединината, но кога треба да се расчисти соединината, ќе треба да бидаме понесени од сегашното, и тоа не се нарекува повеќе социјалистички триумф, но триумф на слободниот пазар. А нарацијата на историската неопходна, на ова историска нарација неопходна преку рециклирање на ова раскажување како критички говор кон капиталистичкиот поредок. Но сепак е направен врз ист начин, односно за науката која што е приврзана од една страна кон неопходноста за временска конекција, од друга страна кон игнорирањето на жителите од сегашното време. Тоа значи дека официјалниот говор во кој што на вистина
страна се повикуваме на историската необходност за глобализиран пазар и сепак луѓе кои што на вистина постојано одбиваат да се навикнат на тој поредок, односто сепак кои што воопшто не сака да ги искористат неговите гредности, се обидуваат да останат пасивни кон овој потрошувачки бес или пак да станат на вистина робови на кредитите, или може би ке сакаат да промовираат либерални идеи кои што се спротивставени на традиционалните. Од друга страна, фетишизмот, пазарскиот фетишизам, но исто така и потрошувачката општество се обидуваат се повеќе да го да ја негираат индивидуалната демократија во секоја смисла на зборот како основен за развојот на пазарната економија. Од друга страна, авторитарните субвенции се посебен вид на субјективација кој што преку новите капиталистички форми постигнуваат развој. Тоа е тезата која што постои во една позната книга, тоа е новиот дух на капитализмот. Нивните автори сака да покажат дека француското движење од мај 68-та година се спротивстави на традицијата на социјална критика која што се базира врз солидарноста, но исто така почивајќи на индивидуалистичките вредности, автономија и градба. И велеа дека на капитализмот, кој што беше потресен од кризата во 73-та година, повторно се регенерира преку креативните вредности и автономија, преку нови форми на флексибилен менеджмент. Потоа цела една критичка литература се разви, која што е радикална и која што покажува дека вредностите на демократската индивидуа и флексибилната индивидуа допринесуваат за новите форми на капиталистичка работа, која што сега ја монополизира, го монополизира целиот живот, но исто така и неолиберализмот. Критичната мисла произвегува од еден магичен круг, совршен круг на необходност, но исто така и на интеграција на секоја девијација во овој круг. Ова циркуларна логика е вистината во две сценарија. Сценаријото на повторување, но исто така и престанок на постојана продукција на необходност, но исто така постои сценаријето на катастрофалната спирала, во низ која што се гледа хуманоста како кочител на човештвото кон последното расудување, каде што ќе биде ослободен од сите денешни злоа. Сепак расудувањето во истекот на историјата се расчленува на две основни драматурги. Првата драматургија во однос на историското расудување кое што е необходно за да се одржат во живото обштеството, но исто така и драматургија која што прави од овој живот, од ова сценарија, последно расудување. Овие две драматурги имат различен начин на третирање на сценаријата. Од една страна ја имаме необходността, а друга сценаријата е кризата. Знаеме дека кризата често се спомнува денес. Во времето на Маркс, економската криза беше знак на дисфункционирање на капиталистичкиот систем, односно неговата смртна природа. Денес е сосема спротивно, затоа што зборот криза станува поим, кој што има големо значење, затоа што од една страна имаме криза, која што е второто име на глобализацијата, односно неопходна и незаобиколна реалност со која што сакаме да се спротивставиме кон слободниот пазар, а од друга страна кризата значи и база за се она што не возможува да се бориме со законите на слободниот пазар. Ова идентификација значи дека за да економските механизми го активираме првиот систем на криза, односно неговото медицинско значење. Но таа реактивација претпоставува дека постои манипулација со која што се променува односот на времето на кризата со времето на болеста. И хипократската медицинска традиција покажува дека станува збор за точно утврден момент. Тоа е навистина крајниот момент на болеста. Лекарот направил се што треба, и потоа болниот сам треба да ја води последната битка, која што ќе излезе мртов или излекува. Но сега, кризата значи сосема спротивна нешто. Не станува збор за решавање на една состојба, туку патолошка состојба. Економската криза станува социјална криза, дури антроповешка криза, односно болест на општеството или на хуманиот свет, и на вистина таа болест му дава на тоа лице
кој што е во криза, а посебно својство да се справува. Иако кризата воопшто не значи критичен момент на процес, но генерално состојба во нашиот свет и сусема е јасно што бара истата, односно таа бара постојана интензивна мега со постојано присуство на лекари. Но тие лекари се државните власти и финансиските моќни установи кои што треба да управуваат со таа криза. Тоа значи дека болеста на криза е само добро здравје на еден експлоататорски систем. Да се нарекува тоа нормално со името криза, тоа значи дека повторно, постојано се навраќаме на тој јас помеѓу болните кои што живеат во времето, во патолошкото време, или криза, што значи, например, губење на работното време, намалување на платата, намалување на сите социјални бенефиции, сите оние кои што живеат во научното време, време во кој што кризата од една страна значи болест која што ја познава науката, но исто така и болест која што сите одбегнува да ја лекува. Тоа значи дека од една страна имаме наука со која што се соочуваат научниците, но и игнорирање на истата, односно сите оние кои што не знаеле да го управуваат времето според глобалните текови. Тоа значи дека се спротивставуваме на времето на оние кои што го знаат да управуваат и оние кои што и го игнорираат тоа управување. Тоа значи дека постои идентитет помеѓу здравјето и болеста, кое што може да се интерпретира преку апокалиптичната шема, каде што на крајот се расудува за човечките грегови. Сепак, уште не сме излезени од раскажувањето, односно нарација во која што сите оние кои што сака да останат во ова фиктивна логика, која што не носи до Аристотел, за постојано низана настани кои што почиваат во една хиерархиска рамка на времената рамка. Тоа значи дека сегашноста, односно сите државни власти, финансиски, но и медиумите постојано треба да продуцираат нешто на кое што ќе му се возможи на индивидуата да стане независно од правдата, но исто така и постојано обвинет во однос на времето. Од него се бара да се воспостави на вистина глобална необходност, но и разлика помеѓу сите оние кои што живеат во сегашното време и сите оние кои што живеат во времето во кое што се воспоставува игнорирање. Но сепак истата не повикува и да ја промениме перспективата. Да мислиме за временската рамка, не свртени кон иднината и кон глобалниот процес, туку кон интимното расудување на времето. За сите тие говори во однос на глобалната необходност, постои споделување каде што неправдата постои, односно сите оние кои што имаат и оние кои што не имаат време. Но исто така постои битката каде што постојано се навраќаме на таа нарација на времето, битка која што е водат сите оние кои што немале време, а сега го имаат сето време на располагање за во внатре на времето да се справат со работата која што не чека. Тоа значи дека во работата во однос на работничката еманципација или теоријата за интелектуална еманципација, јас се обидувам да зборувам за освојувањето на времето. Овде нема да ви зборувам за детали, но сакам само да ви споменам два елемента кои што ми се чинат на вистина необходни за ободнос на она што може да го кажеме временско расудување. Во суштината на оваа мислена еманципација предше имаме промена на фокусот. Еден начин на забележување на влоговите, на правдата и на неправдата во рамките на секојдневието. Не станува воопшто збор за се прославува секојдневието наспроти глобалноста. Односно, треба да се каже дека глобалното игра и е дел од секојдневието. Секојдневието не е несреќата која што имаме во однос на глобалната поврзаност. Тоа е времето во кое што се концентрира севкупноста на неправдата, на една состојба, но исто така на нејзината можна репарација. Тоа е она што јас го развив, кое што се нарекува метод на еднакост, односно, например, може би е денеска. За да се навратам на оно што претходно го кажав, тоа е една централна сцена од мојата книга Ноќта на пролетерите. Значи еден ден, на работен ден кој што го раскажувам во годините 1840. Овој ден, работен ден на еден столар се одвива не само во времето кое што е распределено. Од една страна имате една окупација, односно занимање кое што е ограничено
ограничено. Не станува збор само за извршување на еден занаец. Станува збор на делување во рамките на ограничувања секојдневни, кои што спречуваат распределување на животните форми. Тоа исто така представува конкретно одвивање на сатите и минутите во кои што се одвива еден можен јас во однос на нормата на репродукцијата, односно можност за работа на телото и на мислата, која што всушност представува една девијација или свртување од еден поглед кој што ја води мислата настрана поради ограничувањата на времето, односно еден јас на една мисла која што прави телото да работи побавно или побрзо, но во секој случај поинаку. Јас ја анализирам драматургијата на часовите која што беше конструирана од страна на овој столар, Гони, и која што во рамките на овие движења на мислата и на телото конструираше една комплексна логика. Две времења кои што всушност се во рамките на една иста логика и едно време. Значи, од една страна, тој се обидува да ги стави во рамките на нарацијата она време кое што по самата дефиниција е времето кое што го исклучува од текот на нарациите и време во кое што не се случува ништо. Тој таа нарација представува фикција. Овој столар не ја раскажува својата, не го раскажува својот работен ден. Тој прави фикција од тоа. Тој го опишува како спротивно на она што нормално се случува. Значи тој ја впишува како едно време во кое што секој час, во секој час се случува нешто. Значи станува збор за едно време на прераспределба на време. Нарацијата опишува еден ден каде што модалитетот на постоење во рамките на своето време се менува. Исто така треба да додадам дека впишувањето на оваа нарација предпоставува и едно друго променување на редот на нештата во времето. Значи, овој столар требаше да земе време, дали, односно да има дополнително време, дали од ноќта или пак некое друго време, каде што она време кое што нормално би било посветено на барање на друга работа и така натаму, односно тој требаше да избере меѓу две форми на неактивност. Паузата во која што тој ќе си ги врати силите, време во кое што прави слободни активности и време во кое што мора да работи. Таква е основната точка во суштината на ова време. Значи, совкупноста на правичноста, односно правдата и неправдата на времето е присутна во секој од овие моменти. Од моментот на промена се дефинира една правда на времето, која што може да се преиспита во смисла на целокупното одвивање на хомогеното време, но која што се одвива спротивно на распределбата на времето, како продукција на јазови кои што не се задоцнување или незнаење во однос на одвивањето на времето, туку еден вид на прекини на нормалната логика на распределбата на времињата. Значи, тоа значи дека едно време не представува времетраење, туку представува експанзија на моќноста на еден момент. Еден момент кој што значи редистрибуција на тежината на самиот баланс на различните судбини. Тоа исто така значи дека станува збор за една промена во рамките на таа рамнотежа. Станува збор за моќта на моменти кои што конструираат други моменти. Тука ќе го спомнам Жозеф Жакото, за кој што зборувам и во моето дело «Неуки од учител». Постојат општества во кои што репродукцијата на една неспособност дава една нееднакост. Има времења во кои што способноста на истите индивидуи, едно време во кое што се почнува со тресирање на патот од која била точка, значи оваа моќност на моментот која што почнува во едно друго време, не е само онаа точка на индивидуалната емансипација. Та ги карактеризира исто така револуционарните денови, каде што луѓето, односно каде што луѓето кои што ги нарекуваме пасивни, ја забораваат работата која што не чека и загубаат од своите работилници за да
да изяснат своята желба, односно воля, учествувајќи во заедничко време. Исто така, Валтер Бенјамин зборуваше за една моќ на експлозијата во временскиот континуум, која што беше символизирана во анекдотата за човекот кој што за време на Париската револуција од јули 830 година, овој човек пукал на часовниците за да го запре времето, на начинот на кој што Жозуе сакал да го спречи сонцето. Станува збор за едно време во кое што се реконфигурираат моќите на оние кои што живеат во времето. Тоа е едно ново заедничко време кое што е конструирано од најразлични моменти во рамките на доминантното време. Ние знаеме како оваа моќ на редистрибуцијата на времињата истовремено е скриена во револуционерната марксистичка традиција и прифатена исто така како принцип на една револуција на литературата. Од една страна, марксистичката традиција ја става од страна на лошите времења, времења во кои што оние кои што сакаат да го сменат времето, не познавајќи ги научните закони, кои што доминираат со времето, а од друга страна, имаме прекинот на ниво на времето и принципот на една друга револуција, односно една литературна револуција, книжна револуција, која што прецизно ја преиспита опозицијата на Аристотел меѓу времињата на последователност и она која што е поврзано со каузалната врска. Јас тука мислам на Вирджинија Вулф, која што пишува во модерна фикција за тиранијата на интригата, на заплетот и се спротивставува на тие фактички поврзаности на причините и последиците на вистинитоста на овие атоми на време кои што постојано доаѓаат и паѓаат на нашите духови. Но тоа значи исто така да се заборави овој прекин во рамките на времето. Тука имаме две опозиции на две категории на луѓе. Од една страна, луѓето на атомите кои што паѓаат еден по друг. Тоа е времето на луѓето кои што ги нарекуваме пасивни и луѓето кои што ги нарекуваме пасивни. Тоа е време во кое што хероината на Вирджинија Вулф, госпоѓа Далловеј, ги споделува сите свои анонимни животи кои што и доаѓаат на патот. Тоа е времето во кое што анонимните животи кои што го кршат поредокот кој што ги спојува од лошата страна на бариерата на времињата. За овој ден на госпоѓа Далловеј треба да се насети и присуството на еден друг ден, опишан од страна на Флобер, односно ден на една селска ќерка, Ема Бовари, која што, гледајќи од својот прозор, ги чувствува сатите и се обидува да осмисли на приказна која што ќе го скрши повторувањето на овој поредок. А позади овој ден, кој имаме денот на гони, кој што го спомнавме претходно, кој што се обидува да ги трансформира сатите на неговата сервилност и сатите на неговата слобода. Тоа значи дека сите овие личности постојат во прилог на оние кои што сакале да имаат време кои што го немале. Сметам дека денеска би било корисно да се осмисли една игра меѓу нарациите на глобалниот процес, временоста на моментите на еманципација и времето на книжевна фикција. Ми се чини сосема корисно овде за повторно да разговараме за конекцијата која што постои помеѓу времето кое што се живе и од моментот кога заеднички утврдуваме некои работи. Ми се чини дека сосема неопходно да се воспостава под анализа конформноста на индивидуалноста која што е наречена флексибилна или неолибералната субјективност со еден закон на глобален процес во кој што се управува во целиот животен тек. Ми се чини сосема невозможно да се подвргнеме на анализата на Негри и Ехарт, кој што смета дека идентитетот подразбира време на работа, но исто така е и време на слободен живот, односно комунистичко видување на работното време. Современите форми
на работа на вистина наметнуваат посебно дефинирање на времето, кое што е време помеѓу работата, но исто така и безработицата, односно парцијално работно време на сите оние кои што имат нередовни вработувања. Зголемување на голем број на работни места, оние кои што на вистина спроведуваат некои работи, се уметници, оние кои што работат во образованието, но исто така и голем број на работи на сите оние кои што се образувани за една работа, работат нешто друго, кои што работат во еден свет, живеат во друг свет, и сето тоа не воспоставува до проблематиката за еманципација, односно она во однос на времето и моментот на времето, но исто така и хиерархиското поделба на временската рамка, тоа значи пауза, но исто така и слободно работно време или неработење. Ова присвојување на времето може да значи и принцип на нова врска помеѓу индивидуален прекин и колективен прекин. Пред неколку години во Франција тоа беше истакнато од страна на движењето, оние кои што најизменично работат на некој спектакл. Најпрвин тие штрајкуваа во однос на принудното работно време, затоа што нивното работно време не се сметаше за времето кое што беше необходно за подготовка на представите, но сепак штрајкот се спротивстави на две тенденции. Од една страна ги имаме штрајкувачите кои што сакаат да го зачуваат, да ја зачуваат својата специфичност како посебна категорија на работници, а другите сакаат да ги генерализираат барањата и сакаат да го истакнат во текот на тоа определено работно време генерална форма во однос на работното време и несигурната работа. Сака исто така во да воспостават нов вид на битка во однос на заедничко време кое што се спроведува во текот на една нова војна за поделба на времето. Оваа гледна точка е мощно интересна за анализа од колективните движења во последните години по арапската пролет, односно до движењата на сите понижени, но исто така и сите движења кои што се појавија во Мадрид, Атина, Истанбул. Сето ова потекнува од едно негирање на едноставната поделба на времето, односно оние кои што се спротивставуваат на безначајното движење во однос на другите кои што имаат повеќе средства на располагање. Но ова едноставно спротивставување ја напушта сложената игра на поделбата на времето. Таа игра се наоѓа во самиот збор окупација, односно ова ангажирање на вистина не доведува до едно прашање поделено со правдата во однос на поделбата на времето и на просторот. Правдата во времето на Платонската република значи дистрибуција на различни заложби, односно секој како треба да се однесува во времето и просторот кое што се однесува со собствената активност. Токму таа правда, уметниците од 19. век сакаат да се еманципираат, разделувајќи се од времето кое што го нема на располагање. Тоа сосема спротивно од работниците во 20. век, кои што работат по фабриките и кои што работниот простор го спроведуваат и сакаат да го приначат во заеднички простор за работниците. Денес, плоштадот или улицата го завзема местото на фабриката за работниците, кои што се распределени на различни места и на различни работни задачи. И сакаме во текот на урбаното движење да воспоставиме урбан простор на време. Тоа значи помеѓу доминантното време и на вистина поделеното време. Големи искуства на повторно освојување на времето со кое што се карактеризира сегашната привремена работа. Односно, таа привремена работа се однесува за уличните предавачи во Тунис, каде што самоубиството на еден од нив ја отпочна целата револуција, но и сите оние кои што ги изгубија своите работни места и излегоа да протестуваат во Мадрид и во Њујорк, да се окупира едно анонимно место, каде што работниците до вчера на вистина го изразувале своето задоволство, го става во срцето на конфликтот, распределбата на простора. Тоа значи дека може би најголемите движења кои што се случија, например, на плоштадот Таксим во Истанбул се дел од конфликт во однос на едно место, во однос на трансформација на едно место,
кое што служело за парк во однос на некоја друга корист, односно место на мок и на базар. Но тоа е символично затоа што окупирањето на площадите е време каде што се среќаваат различни искуства кои што се интерпретираат во текот на времето преку различни активности. Тоа значи дека новите колективни активности од една страна се заменуваат со временските временските стратегии и литературната револуција се спротивстави на навистина класичната тиранија на интрига. Временската окупација е тесно поврзана со различните нишки на времето. Постои навистина нормален тек на часови на активности кои што се случуваат и се случувале на площада Таксим во Истанбул, кое што било значајно за Стандигман, односно лице кое што 8 часа стоело исправено пред културниот центар Ататурк и кој што сведочи за нови места за средби со уметничко изразување во однос на политичката. Постојат различни форми на организирање на колективното време за дискусија, но исто така и автономното рассудување, дури и автономни политички говори во однос на институционалните форми на јавниот живот. Постојат различни форми на организација на колективен живот, кој што не е материјален, и на вистина постојат и форми кои што во времето траат и кои што на вистина утврдуваат заедничко време, време и социјална институција во која што се потврдува капацитетот на сите и на секој терен по доминантниот систем да управуваат со времето и тоа време го идентификуваат со одредена продукција, например продукција на културни добра, но исто така и знаење, нега или размена на информации. Знаеме како сите овие движења успеат да наметнат нов вид на организација во животот, од кооперативите до секако вид на алтернативно учење. Сите овие алтернативни учења во овој живот одигра значајна улога во судбината на работничкиот народ. Се разбира дека овие движења ги донесува и сите спротивставености на антиципирање. Мојот проблем денес воопшто не беше, нели, да ви ги истакнам добрите модели за војднина, туку мојата намера беше повторно да се навратиме на доминантните модели кои што денес ни наметнуваат да мислиме на три работи. А глобалниот историски тек, формата на доминацијата и времето во кое што ние живееме. Значи, јас сакав на вистина да ви благодарам.